Екипи од локалната самоуправа, Центарот за социјални грижи и кризниот штаб за заштита и спасување се на терен. Меѓу останатите предвидени активности си дадоа задача да ги посетат локациите, каде најчесто се засолнуваат бездомници. Доколку бидат затекнати, ќе им се понуди простор за привремено сместување. Во поранешниот хотел Вила Зора веќе се адаптирани неколку простори, каде бездомниците би се засолниле во период на неповолни временски услови. Мобилните тимови од денес ќе излезат на терен, ќе следат состојбата со присутност на бездомници во градот и ќе работат со нив во пресвет на најавите на ниските температури и снежните врнежи. Доколку се забележат бездомници, ним ќе им биде понудено соодветни простории за престојување во овој следен период додека ќе трајат овие зимни денови. За сега на посетените локации не се пронајдени бездомници. Сепак, надлежните велат дека состојбата на терен и понатаму ќе се следи. Според Управата за хидрометеоролошки работи, студено време ќе преовладува и во следните неколку дена. Утринските температури ќе достигнат и до минус 15, а благ пораст на температурите се очекува веќе во втората половина на оваа работна недела.